Врховниот суд не одлучи дали бомбите на специјалното јавно обвинителство може да се сметаат како докази во судската постапка. Оваа точка, која беше на дневен ред на општата седница, се одложи на неопределено време. Судиите побарале подетално да се проучи судската пракса на Европскиот совет за човекови права пред да се донесе одлука. Председателот на Врховниот суд Јово Вангеловски истакна дека наследните седници ќе бидат повикани и надворешни правни експерти кои ќе го дадат своето мислење, меѓу кои неодамнешната судика во судот за човекови права во Страсбур Мирјана Лазарова Трајковска. На седницата не се донел ниту став околу прашањето кој е надлежен да поднесува барање за заштита на законитоста, се додека судот не донесе став на ова прашање, ИСЈО и државниот јавен обвинител ќе може да поднесуваат барања за кои ќе одлучува кривичниот совет. На седницата не присуствувале врховните судии Лидија Неделкова и Самедин Лимани. Донесена е одлука за изземање на Неделкова и Лимани од предметите на СЈО поради блискост со ова обвинителство. Вангеловски информираше дека барањето за негово изземање од страна на СЈО е одбиено. Тој го оцени како крајно несериозно, бидејќи барањето за изземање на председател на Врховен суд е исклучително ретко. Вели дека досегашната практика покажала дека ваквите барања биле од манипулативни причини и најчесто се одбивани. Правните експерти појаснуваат дека нелегално преслушуваните разговори не можат да бидат дел од судската постапка. Тие велат дека македонскиот суд е еднаков како оние на европските земји и во САД. Се повикуваат на членовите 12 и 93 од Законот за кривична постапка. Кривичниот суд уште во 2015 година ги отфрли снимките од телефонските разговори и транскриптите, приложени како докази за прислушување, бидејќи биле прибавени на незаконски начин. Европскиот суд за човекови права заземал став дека незаконски прибавените докази го повредуваат членот 8 од Конвенцијата, кој го гарантира правото на почитување на приватниот живот.